Добро вечер. По емитување на последната епизода Изгубени во примерот, добивме бројни пријави од граѓани кои што се жалат не само на изгубената квадратура, туку и воопшто на лошиот квалитет на градбите во зградите во кои што живеат. За сите прашања и реакции од граѓаните, вечерва во разговор во редакција, разговараме со архитектката Искра Јанковска-Михајловска. Како може да се изгубат квадрати во еден стан? Во кој дел од процесот од изградбата, планирањето, може да се случи грешка? Кој може да знае за ова? Какво е вашето искуство во овој дел? Добро вечер и благодарам за поканата. Видете, во градежништвото 5, 10, па и 20 сантими не е некоја грешка. Од еден основен проект до изведба може да се случи многу лесно. Знаете како во изведбата, поготово на големи згради, вие имате нарачка на материјали голема, некогаш нешто снемува, па нешто се прави замена. Во крајен случај, кој ги контролира дали блоковите се вистински 25-ки или се помалку или повеќе. Не значи дека само може да се изгубат, некогаш може и да се добијат. Меѓутоа, тука се појавува оној момент кога државата треба граѓанинот да го заштити во тој процес кон крајот. Значи, треба процедурата за мерење на крај да биде така направена за да се заштите граѓанинот. Инаку грешките не се ни грешки тоа во градежништвото. Вие 5 сантима одстапување или оние сантими во малтарисување што се дали се 2 или 3 по 10, по 20, по 30 метра зичто има многу повеќе во еден просечен стан. Рачунете дека квадрат до 2 секако може да се појави. Така да во целиот процес и во случајот што го обработивте претходно, мислам дека тука е таа недоверба каде што граѓаните остануваат незаштитени. Е, сега, дали некој тоа го злоупотребил, таа дупка во целата процедура, тоа е веќе прашање што треба органите да си го испитаат и може би да ја сменат процедурата, може би токму ова ќе ни покаже дека треба некои работи да се променат. Во кој момент ќе се мери изведената состојба, бидејќи се повторно се прави и објект, се прави проект на изведена состојба. Меѓутоа, постои дел во законот кој што се вика промени во градба, кој што треба да се пријават повторно во органот кој што ја издава. Промени во градба не се рачунаат поместувањето на зидовите за 2, за 3, за 5 сантима. Промени во градба е доколку некој која ќе го купи станот сака да спои некоја соба или да прегради нешто, тогаш се рачуна промена во градба за да може да се евидентира дека некој стане станат двособен, трособен, има некои луѓе спојуваат 2-3 стана. Тоа се промени во градба. А инаку, при самата изведба, значи тие неколку сантима што прават разлика квадрат до квадрат и пол до 2, е нешто што после тоа со примерот треба да се коригира. Затоа велам дека може би треба процесот да се помести. Да, Токму тоа, ние увидовме додека истражувавме оваа емисија дека правилникот за пример дозволува волонтаризам на геодетите, односно може да се вклучи во мерењето на становите во било кој дел од процесот. И мислам дека најдобро е да иницираме една ние и заедно со граѓаните измена во тој дел, односно последниот пример да се врши пред да се вселат станарите, пред да се запишат односно во имотните листови. Граѓаните ја увиделе грешката. Мислам дека треба да земете со надлежните органи да измените процедурата. Не со граѓаните. Граѓаните се тие што укажуваат на некаков недостаток. Да. Сепак, мислам процедурата треба законски да се смени и да се намалат сите можни опции за малверзации. Добро, последната епизода ни покажа и нешто друго, дека инвеститорите имаат своји луѓе во општините, во институциите, тоа дури го каже јавниот обвинител Љубомир Јовески, дека многу е тешко да се следи овој вид на криминал, бидејќи бизнесмените од овој сектор имаат своји луѓе и имаат своји врски. Што е урбана мафија? Урбана мафија не е стално. Урбана мафија не е чесно да се етикетираат само градежниците и се јавува една стигма спрема
градежниот сектор. Не секој градежник значи дека е нечесен или дека ако некој гради, дека одма припаѓа на некој урбана мафија. Урбана мафија е веројатно толку драстичен збор, бидејќи граѓаните почнуваат да ги осеќаат сите нелагодности што ги прави урбаниот хаос. Знаете, луѓето порано ниту оделе на јавна расправа, ниту ги гледале плановите, сега се повеќе и повеќе се подига јавната свест, меѓутоа се подига поради тоа што им почнуваат да чувствуваат проблеми. Може би не се ни свесни колку е битен урбанизмот, и сега веќе од кога ќе почне да им се дзида до прозорот, од кога ќе почне децата тешко да ги запишуваат во училиште, бидејќи има веќе 37 деца, во градинките има гужва, во амбулантите има гужва, за сите овие обични работи во секојдневниот живот, за тоа што се карате со комшијата дека почнал да ја паркира колата пред влезот, за све тоа е крив урбанизмот. Урбанизмот е наука на бројки. Значи, може би е помалку цртање отколку што е анализа и бројки. Она е мултидисциплинарен е урбанизмот, не е само на архитектите урбанизмот. За едно правилно урбанистичко планирање потребни се долгорочни, сеопфатни анализи. Знаете, и луѓето сега почнуваат тоа да го поистоветуваат со мафија. Ке одат во општина, ке се пожалат на нешто, таму ке најдат на една тромава администрација која и вика, дојете утре, дојете задутре, вашиот случај за приватизација е префрлен во крива паланка, одете, најдете си го. Знаете, и луѓето се осеќаат исфрустрирано, каде што покрај нив ќе помине локалниот градежник кој гради, ќе со нога ќе отвори негде ка вратата и гледаат како лесно ги завршуваат работите. Меѓутоа, не е секогаш така. Затоа треба државата да се извлече од оваа спрега, и да покаже добра волја дека сака ова да го расчисти, мислам дека и на самите градежници ќе им олесни. Кога вие цврсто ќе се држите до вашата визија како држава која ќе направи баланс помеѓу квалитетот на животот и тоа што значи инвестирање, едноставно ќе бидат сите задоволни. Знаете, кај нас постои тоа дека е срамота да си богат. Не е срамота, ние сме капиталистичко општество. Луѓето работат за профит и нормално е дека една градежна компанија задача ѝ е да прави профит од тоа што гради. Меѓутоа не може да гради на штета на некој друг. Е сега, ако на некој градежник му се сонило нешто, тоа не значи дека треба по секоја цена тоа да му се исполни. Меѓутоа искуството и досегашните новинарски истражувања покажуваат дека многу често деталните урбанистички планови се носат на иницијатива на инвеститорите кои што имаат планираат да градат згради, така беше и случајот кој што ние како Ирело го истражувавме за Тафталиџе. И сега кога ќе дојде на ред во Советот да помине деталните урбанистички плана, претходно имала јавна анкета која што поминала немногу транспарентно, не се зборува за не за многу во јавност, веќе е доцна за реакција од граѓаните. Што мислите, дали граѓаните не се доволно активни или пак општините не се транспарентни? Видете, не може граѓаните да се криви никогаш. Они едноставно не им е стручност, не им е задача да знаат да ги читаат плановите. Меѓутоа свеста све повеќе се подига, па луѓето сакале некеле почнуваат да стануваат активни. И тоа е исто така промена на граѓанското општество, што е добра. Мислам дека оваа свест кај граѓаните, подигањето на свеста на граѓаните прави притисок и кон власта, меѓутоа и кон градежниците да почне да се гради одговорно. Знаете, веќе мислам дека и самиот градежен сектор почнува да станува свесен дека ако не даде, не пружи неговата градба квалитетен простор за живот, нивната цена ќе опадне. Да, имаше еден градежник, викаше, ама да ви направам, вика, прозори без, станови без прозори во Девермало, ќе ги купите. Сега веќе не е така. Почнуваат луѓето да читаат што значи квалитетен живот, што значи добар простор. Така да, за све треба добра волја, подигање на свеста, образование, треба и самите градежници да почнат да гледаат и како се гради наоколу, па не може да ми кажат дека во една Виена се сиромашни градежниците кога градат по правилата што ги наложува градот. Еве, во моментот има изградба на 11 хектари на село во третиот Бецирк се вика, значи на 11 хектари 4000 жители се предвидени, па тие градежници не се сиромашни тамо што ќе градат, плюс се обавезни за социјални станови,
да продаваат и така натаму. Така да, добрите правила треба државата да ги постави. Каде што и граѓаните, и градежниот сектор, односно инвеститорите, тие што прават профит и плаќаат данок, меѓутоа и граѓаните како купувачи на имотот кој после ќе плаќаат данок, треба да бидат задоволни. Затоа мислам дека притисокот е сега на сите страни. И овие емисии, и сите оние протести што ги прават граѓаните, не може ниту власта, ниту градежниците да викаат дека некој некого мрази или некој за некого тоа го прави. Да, таа спрега во општините е позната и тоа не е нешто што они се фалат со тоа. Значи, не е само дека... Имам свој човек. Значи, ние архитектите сме делумно криви за тоа. Многу архитекти исто така завршуваат работа преку колегите кои работат во општина. Кога ќе знаете дека не можете тоа да го направите, кога ќе не можете да измените план по лична желба, едноставно ќе морате да најдете локација да си го изградите тоа што сте си го сониле таму каде што е дозволено. Едноставно, нема да може да ви пројде интервенција или нели затоа што па се уништува општото добро. Сега они стално викаат што е тоа општо добро? Квалитетот на живот е општо добро. А квалитетот на живот го прави еден град подобар. Значи трендот во ајде да речеме во Европа е градови за луѓе. Значи сепак луѓето треба да бидат задоволни во животот. Како е нас, ако дадем оценка од 1 до 5? Не можам таква оценка да дадам, меѓутоа сега почнуваме да се бориме. Ние секој ден со проблемите од урбаниот хаос што се направени се соочуваме. Се жалиме на редови во амбуланта, таа амбуланта е предвидена за одреден број жители. Одредено училиште е предвидено за одреден број жители. И не може да каже градежникот, ја ќе платам комунали, баш ми е гајле каде ќе одат децата во школа, вие сместете си ги. Тогаш општината може да рече дека не изградам ново училиште и не дам локација, не ти давам дозвола, значи со истата ароганција. Мора да има развој паралелен на планот. Ако веќе сте предвиделе да зголемите број на жители, вие мора да знаете каде жителите ќе ги добијат пропратните услуги. Тоа е нормално. А како да го направиме тоа? Еве ние како медиуми, вие како фела, власта, како да го направиме тоа да функционира, да биде без политичка добро за сите, волја, да градат бизнисмените, да нели како што без треба. Без политичка волја промени такви не се можни. Значи ние и како граѓани, и како градежен сектор, и како архитекти, како фела, што и да сакаме да направиме, ако остане јавната администрација, остави простор за корупција, ако се прават наменски дупки во законот за да биде све по закон шефе после тоа, никогаш нема да ги исправиме тие работи. Секогаш на некого во дворот ќе му никне нечи сон или ќе го згусне населението некој што ќе успее да вметне нешто што не е по планот. Добро, сведоци сме сега дека не само што има урбанистички хаос на теренот, туку има и во институциите, односно нели сега беше настави бето председателот на новиот закон за легализација на дивоградби, ова за политичкиот консензус. Сепак, дали сметате вие како фела, вие сте председател на Собранието на Асоциација на архитекти, дали мислите дека вакви закони, кои што директно влијаат врз животот на луѓето, треба да се носат во една затворена просторија, да одлучуваат 23 луѓе, односно да се носат со политички консенсус? Каде е фелата, вашата фела во овој процес? Да, јас сум председател на Собранието на Асоциација на архитекти. Ние сме едно стругово здружение. И ние имавме искажан јавен став. Обично нашите ставови се внатре донесени со консензус во управниот одбор и ги пренесуваме преку соопштенија до сите медиуми. И ние го имавме нашиот став дека ваков закон како што е за легализација треба да се повлече. Јас ја разбирам политичката волја да се решат тие или да се соберат некакви поени пред избори. Меѓутоа, како власт, вие мора да имате визија што нешто некој потек ќе промени, дали ќе искомплицира, каде ќе ве одведе. Значи, не може само да кажете сега ќе ги легализираме, па видете сега од претходниот закон за легализација, значи имаме се уште легализирани објекти во која канализација се исцедува по долови. Значи, вие мора да имате решение. Тие луѓе кои ќе ги легализирате утре ќе ви бараат канализација, водовод, ќе добијат имотни листови. Каде и да чепнете во тој закон е спорен. Дали по тоа дека јас ја слушав и јавната расправа, например, имаше
од аспект на кривичен закон. Вие сами се пријавувате дека правите кривично дело, дека сте направиле кривично дело. Значи треба да дојдат и да ве однесат на суд, така? Значи треба да се направат измени и во кривичниот законник потоа. Не знам, збориме за легализација, ние имаме закони за за води. Тука сите диви градби се исцедува вода на сите страни, дали индустријска, дали септички јами. Мора да се мислат сите аспекти. И власта е таа, затоа имаме власт, иначе ќе се сведеме на проста трговија. Затоа имаме власт која мора да ги земе сите аспекти, па дали ни се допаѓале на граѓаните, дали на архитектите, дали на градежниците, мора да изнајде некакво решение. Нормално, со ниједно решение никој нема сите да видат срекни. Меѓутоа, еден таков комплициран закон мора да се прави долгорочно и сеопфатно. Ние како асоциација секогаш сме ја нуделе нашата стручна експертиза. Бидејќи под архитекти се подразбираат и урбанисти, и проектанти, и имаме различни сектори на интерес. Секогаш имаме да понудиме стручен кадар. Бевте ли вие консултирани како асоциација? Не, отпосле направивме договор за соработка со Министерството, среќа што председателов го, законов го не го подпише, инаку ќе отидеше таков како што е. Меѓутоа, мислам дека сами ќе го повлече, ќе се уплетка. Немаше простор да живее тој закон. Тој ќе направеше таков хаос понатака да немаше да може после ни со 10 закони да се среди. Што ваше мислење, за кого се прават законите да бидат добри? Бидејќи граѓаните секогаш чувствуваат дека тие се оние на чија штета се носат законите, а не ги доживуваат дека се носат за нив, за подобро тие да живеат. Во одреден период на владење на сека власт има и делови што се за граѓаните, меѓутоа има популистички работи. Некогаш едноставно можеме да видиме некој закон или некој измени во закон се прават уште да го напишат името и презимето за кого е. Мислам, некогаш е стварно многу јасно како се прават. Сега во последниве години веќе на пример еве ако збориме за законот за градење не се прават измени како порано. Порано се правеа ненормално многу и така е дојдено до измени, да. Значи и Скопје 2014 и сите оние планови, 20 плана донесени у една вечер у три сабајле и такви, тие беа наменски. И тие планови имаат бројни недостатоци, сега не можам ни у две емисии да ви ги набројам. Значи фалеа цели леери, зеленило, имаше фингирани бројки на жители, имаше неусогласеност на текстуален со графички дел. И тоа беа баш така, на кого што му требало, тоа го смениле, другого го оставиле, не ги преброиле жителиве, претходно ги препишале. Значи, тоа беа хаос. Така и беше идејата за еден мораториум, што беше една добра идеја и која се изгуби во процедурата. Значи, мораториумот, ваков или таков, понуди еден период да тие планови се поправат и колку толку може да се спаси нешто. Меѓутоа, тогаш градоначалникот на Обштина Центар вети дека ќе обезбеди брза процедура како ќе се коригираат плановите, така да побрзо се носат, затоа што па и тој застој на толкав гап на неградење и тоа не е ниту коректно, ниту корисно. И ние повторно се изгубивме во процедурите. Самите саботажи од институциите за нешто да не се донесе, да се растегне, за да на некого му остане некаква локација што ја сака, да не се избрише според барањата на Обштината, го закочија и ја уништија добрата идеја за мораториумот. Ова што го велите, дека се менувале закони и ако некој сакал да гради, се менувале цели детелни урбанистички планови, сакав да се вратам малце за довербата на граѓаните во институциите и во законите. И мислам дека граѓаните толку имаат изгубено доверба, што и најдобрата намера и нешто најдобро да се гради, нема да веруваат дека ќе излезе така. Еве, за последната емисија, замислете, купувате нов стан, и сега треба да викате повторно геодет да го премери станот и да провери дали е таа квадратурата запишана во имотниот лист. Како може да ја вратиме довербата кај граѓаните и те и да се охрабрат и да ги пријавуваат, тие не ги ни пријавуваат овие злоупотреби затоа што нема доверба ни во судскиот систем. Видете, ако се направи процедура која значи во моментот кога ќе се подпише пред договор ќе се остави аванс да граѓанинот знае дека тоа е процедурата, исто како што одите на нотар, правите солемизација, така треба да се изврши еден ден пример. Нема проблем. Тогаш луѓето ќе знаат дека тоа е направено за нивна заштита, измена во процедурата, во ред. Знаете и сега, кога ќе оставите аванс, ви го упишуваат, значи не може едновремено или се продаваа станови на двајца, на тројца граѓани.
Сега веќе тоа со промена во процедурата не е можно. Така да законите ги прават луѓе за луѓе и нема ништо страшно ако се увиди некаква дупка за малверзација и таа да се поправи. И само така ќе се врати довербата на граѓаните, а довербата е губена со години наназад, таа не е нешто изгубена во еден ден. Луѓето фрустрирани и од судски систем и од вакви процедури веројатно не е само да се плашат, него викаат ајде налет да си сочувам и здравје и време, па нека одат три квадрата и видите, за волја на вистината е дека не па секој зима па го премеруе станов пред да се всели. Значи тие можеби што работат интериер, што ќе преправат па ќе го премерат станот. Иначе другите купиле 72 во 72 влегуваат. Така да сега тие во големите згради веројатно пола од станарите прават некакви измени во интериерот, па ќе им се случи архитект да им го премери станот па да приметат дека има толкава голема разлика, бидејќи пола квадрат, знаете вие во децимали кога заокружувате, еднаш добивате, еднаш губите, исто како на фактурите. Еднаш заокружувате до 50 дени, еднаш над 50 и плюс минус не губите многу. Тоа ни го каже геодетите дека во рамки на еден квадрат е дозволено, меѓутоа и тој еден квадрат доколку се види дека недостасува, па инвеститорот има врска да го врати. Меѓутоа ова ние што зборевме беше за три квадрати и огромна е разликата. Ама знаете како, сега еве граѓаните почнуваат да дигаат свеста за се нешто. И они ќе сватат дека тие планови кои им го менуваат животот ќе барат одговорност од општината. Јас сега чекам да граѓаните побараат имиња на списоците, например, од советите. Бидејќи ние сега имаме некои партиски листи, појма немаат граѓаните кои им се советници. И од градежните инспектори. А тие советници, да речеме се па контрола на градоначалникот и на службите, значи они дигаат рака. Ако вие имате комшија што дига рака и го знаете кој е, тој ќе се замисли како ќе си оди низ малото локално во самопослуга ако направи некаква одлука што е контра јавниот интерес во неговата средина. Знаете, ние се уште имаме по општините советници кои имаат лична карта во таа општина за да бидат советници, а живеат на друго место. Значи, тоа е исто проверлива тема, многу лесно. Значи, тоа се и граѓаните почнуваат да одат на советите, еве ги гледаме, се снимаат, почнуваат да реагираат. Све е тоа борење за некакви права каде што си ја бараат сигурноста што треба институциите на нив да им ја овозможат. Па со тоа после и довербата кога и многу работи истеруваат на правди на граѓаните во последно време. Што е за право? Вие сте архитект, вие во ваш интерес е да продолжи да се гради. Дали во Скопје има простор каде може да се гради, особено огромни такви стамбени објекти? И кога се договаравме за интервјуто, ни го споменавте примерот со Бугарија. Како е решена урбанизацијата? Видете, Скопје не е густо населен град, ако збориме. Густо населено е дебар мало, универзална сала, инако. Во Скопје има простор да се гради. Ама сите се запнале за тие некои 4,5 километри квадратни земја, па сите мораат тука да се градат. Еве сега се прават продори сообраќајни према Скопје Север. Видете, многу градови во светот имаат стар центар, имаат нов центар. Во новиот центар вие на младите луѓе ќе им пружите, ќе им направите станови по нивна мерка, ќе им направите содржини, они ќе имаат мали деца, на поинаков начин се движат, еве тротинети, одат пешки, точаци све повеќе се возат. Значи и една Виена, па и еден Париз имаат центри многу. Значи и стари градови наоѓаат начин да се развиваат и да се шират. И тогаш квалитетот на живот на тие луѓе, иако не се блиску до центарот, ќе биде ист, бидејќи ќе им создадете нивен центар, ќе им создадете лесен начин да се движат и да комуницираат во рамките на градот. Значи театрите се на едно место, ама вие лесно ако дојдете, не ви е проблем ако живеете подалеку. Работата е што кај нас прво миграцијата према Скопје е голема, најлогично за секого е да купи стан во центар. 50 на квадрати, како што би рекол еден и без прозор да е, да го купиме, па после ќе му ја мислиме. Меѓутоа, ако вие за малку пониска цена или се прават делови со општините, градот, ќе дадат субвенции за некое место, па градежниците ќе најдат свој интерес да градат таму. Да, ма урбанизмот не е осамена гранка, тогаш треба да ги поврземе инфраструктурно, само бројки, не знам, со само бројки, анализа со бројки. Значи, ние затоа ни треба попис, мора да знаеме колку луѓе сме, колку живееме, каде живееме,
колку сообраќа има, значи вие кога правите еден булевар, сакаме да видиме бројки, ако се стигнувало претходно за 15 минути, сега со новиот булевар ќе се стигнува за 7, за 4, колку коли ќе се намалат. Знаете, сега во моментов имаме претежно прооден центар на град. Што ќе се случи утре ако се згусне центарот на градот? Анализи и бројки. Ја спомнавте Софија. Во 2016 година во Софија едно граѓанско здружение, лабораторија за урбан развој, почнаа да прават расправи, јавни собири и они станаа многу популярни во Софија. И со новата локална власт 2017 они ги повлекоа во рамките на град Софија. И таа е долга и многу интересна приказка како тие млади луѓе секторот за урбанизам при град Софија го реконструира, го подмладија и почнаа да ги користат сите оние дигитални алатки, затоа што вие не може сега да излага инспекторот па да оди по уличка. Вие имате дигитални алатки, сега има сателитски снимки. Еден дата анализ ке ги преклопи тие. Знаете како, колку и да се скапи, после градежништвото не е нешто од денес за утре. Вие ќе побарате снимка од пред 6 месеци, има провайдери кои даваат сателитски снимки и бесплатно. Кога ќе ги преклопите, ќе видите дали некој објект е на легално место или не, па тогаш ќе излезе инспекторот. Меѓутоа, треба да се намали тој контакт и можноста за корупција. Што повеќе имат инволвирани луѓе, толку се е процесот подложен на корупција. Истото, извинете само, истото се случува и за легализацијата. Не може луѓето да се пријавуваат дека направиле кривично дело, па да идат инспектори да ги попишуваат. Вие со еден преклоп на снимки све ќе дознаете и дали лажал некој и дали дал лажен изјава на нотар дека не му постои објектот. Имавме во Велес така со градоначалникот на второстепена го дадо, ако го им побарал додатни снимки бидејќи објектот не постоел, на изјава на нотар може све да заверите. Знаете како, ако ќе преклопите, ќе се види дали некој куќата ја направил после последниот закон за легализација или ја направил прошлиот месец од кога сте најавиле продолжеток на законот. Така да, треба да се искористат современите алатки. Во Софија, значи цел тој сектор, цела оваа организација доби многу добра помош од државата и државата ја покажа тогаш волјата да се справи. Да видите, јас им завидувам какви анализи они прават. Они сега одат до таму, зошто родителите ги носат децата во училиште. Па што треба да се направи за да децата не ги носите во училиште? Или ако ги носите, дали ви се во правецот на работа, не ви се како се бираат училиштата? Урбанизмот е стварно комплексен. Добро, па, значи пак доаѓаме на она дека треба само политичка воља и да се седне да се работи. Воља и да се прифати дека урбанизмот е комплексна наука и дека треба многу озбилно да се свати и ништо не може да се донесе од денес за утре во урбанизмот, поготово не генералните урбанистички планови, затоа и се прават на толкав рок. Меѓутоа вие ако во меѓувреме не собирате податоци, како ќе го добиеме, каков план генерален ќе добиеме сега 2022 кога ќе дојде новиот? Моето последно прашање, кога доаѓав навака за интервјуто, прочитав граѓани најавуваат протести во една скопска општина и вака вели во најавата. Урбаната мафија е толку силно вмрежена и вгнездена во институциите и тие што ги водат за секое барање да заврши во лабиринт и топката се префрлува од едно на друго место без конечен епилог. Се повидлива станува масовната ерупција на незадоволство од граѓаните. Мислите ли дека урбаната мафија ќе се уплаши од граѓаните, ќе почне да гради како што треба, обвинителот ќе се заврши својата работа, оние кои што досега граделе, криминално го организирале нашиот простор на незаконски начин, ќе бидат казнети и пак да ве вратам на квадратите. Треба ли граѓаните да ги мерат сега квадратите во новиот стан кога ќе се вселат? Со тие градски четврти, прво граѓаните бараат поголема катност, бидејќи така ќе си го решат стамбеното прашање на две поколенија, на три, ќе продаат некој стан, па уште не мора ни многу да работат. А од една страна, тие првите што се сетиле и побарале и изградиле, ќе изградат, и тие вторите кои ќе почне да им се губи сонцето, ќе почне да викаат уа градење. Па имате граѓани што бараат и граѓани што сакаат да не се гради. Повторно тука помеѓу тие што градат за профит, тоа е нормално. Ако они добијат легална подлога од општината, зошто не би граделе? Значи повторно е државата таа која треба да тоа го направи сеопфатно и плански.
не може да му дозволите на еден да гради и со тоа на другиот да му го земете и сонцето, и здравјето, и средината што има. Ако една населба е предвидена да биде со семејни куќи, ќе биде со семејни куќи. Тој што нека ја продаде и нека си купи три стана. Значи не може на секоја куќа да имаме на секое место од куќа да имаме зграда. Така ни отиде Тафталиџа, така оди Хром сега. Значи наводно почнаа меѓу куќите да се градат згради, па нека биде тоа населба за куќи. После тоа имаме проблеми инфраструктурни. Сега во е проблем со вода. Притисок на вода, па со канализација. Значи тоа е нешто димензионирано за да има семејна куќа, евентуално да има два стана. Сега се јавуваат 8-15 на едно место. И има најразлични проблеми. Значи во Хром на пример имаше проблем со децата доградија интервентно некој стар објект за да и бидат од прво до четврто одделение да се запишуваат на училишта. Вие мора сите аспекти да ги предвидите. На градежникот не го интересира тоа. Тој што си го решава семејниот проблем со за станови за децата и него интересира. Кој ќе му дојдат внуците, тогаш ќе почне за школа да прашува. И ако државата неа има визијата каде ќе ги однесе тоа што во моментот изгласале план, е тогаш ќе имаме веќе имаме проблем и се имаме протести. Бидејќи секој има различен проблем што го чувствува. А граѓаните дали треба да си ги премерат становите, нека си ги премерат, не знам што да кажам, знаете, тоа е едноставно, па еве може би и тоа ќе доведе после до промена во процедурите. Знаете како, кога правите договор, задолжени сте да си го читате од прва до последна, па дури да проверите дали некој ви продава 72 квадрата. Да, ама на крајот на криштата граѓанин треба да верува во овој систем и дека системот ќе го заштити. Видете, купопродажбата на станот е помеѓу правно лице и физичко лице. Ама тоа правно лице некој го контролира. Е, тука е значи државата. Значи, таа процедура треба да се смени. И ако сме увиделе грешка, сега треба да се поправи и тоа брзо да се поправи како што се прават измените хитни на законите кога некој му треба, така? Значи може и во процедурите да се смени хитно нешто кога ќе се увиди дека е за општо добро и за заштита на граѓаните. Тука треба да се притиска и медиумите и ние како фела и граѓаните да тие измени сега бидат хитни. Ви благодарам за разговорот. Благодарам на поканата.